Вчера во Ватикан папата Франциско ја прогласи мајка Тереза за светица. На плоштадот Свети Петар во Рим се разнесе громогласен аплуз, дури и пред папата Франциско да ги каже последните зборови од канонизацијата на мајка Тереза, наведувајќи ги чудата кои се припишуваат на калуѓерката. Канонизацијата за време на јубилејната година на милоста, папата на некој начин ја направи икона на својот понтификат. Македонската државна и црковна делегација, предводена од претседателот Ѓорѓе Иванов, присуствуваше на церемонијата на канонизација на блажената мајка Тереза во Ватикан. Во состав на македонската делегација, покрај претседателот Иванов, беа и премиерот Емил Димитриев, министрите за надворешни работи и за култура Никола Поповски и Елизабета Канчевска-Милеска, лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и на СДСМ Никола Груевски и Зоран Саев, представници на католичката црква во Република Македонија и на македонската православна црква Охридска архиепископија, како и представници на семејството на мајка Тереза. На канонизацијата на мајка Тереза присутни беа многубројни верници и високи гости од целиот свет. Акредитирани беа 600 новинари од целиот свет, а настанот го следеа 125 телевизиски куќи. Радио Ватикан пренесуваше во живо на 6 јазици. Мајка Тереза беше добитник на Нобеловата награда за мир, а нејзиниот чудотворен карактер беше признаен од Римокатоличката црква. По каноните на Римокатоличката црква, светец, односно светица, се станува откако ќе се утврди дека личноста направила најмалку две чуда. Церемонијата на низината беатификација за блажена, што беше чекор кон прогласување за светица, се одржа во 2003 година, 6 години по низиното упокојување, откако папата Јован Павле II го призна низиното прво чудо, излекување на индиката Амоника Бесра во 1998 година со наод тумор во стомакот. 5 години подоцна, папата Францис го призна второто чудо на мајка Тереза, поврзано со нејзината мојки за исцелување, необјасниво лекување на машот Бразил од неколку мозочни тумори во 2008 година, додека тој бил во кома. Според католичката црква, нејзината свето се во тоа што во дело ги спроведувала зборовите Божји и што се посвети на најзагрозените групи во општеството. Амбасадата на Република Македонија во Ватикан реагираше со сообштение до медиумите, дури откако во јавноста беше пренесена информацијата дека во брошурата за мајка Тереза, како нејзин роден град, беше напишано Скопје, Албанија. Извор од амбасадата посочува дека уште од 7 часот утринате им била поделена книгата која била на 3 јазици, а во англиската верзија Скопје било сместено во Албанија. Во меѓувреме медиумите со прашање зошто ако македонската амбасада во Ватикан како што соопшти веднаш реагирала, а и македонската државно црковна делегација упатила остра реакција со барање брошурата да биде повлечена, тоа не го кажуваа јавно, туку дури откако информацијата излегла во јавноста. Според извори оттаму, примероците не биле повлечени, туку со грешката дека Скопје е град во Албанија, ги добиле дел од гостите на вчерашната церемонија.